Секогаш ми било сон, прво, јас од секогаш како дете сум го обожувал овој спорт и сум станувал и сум си легнувал со трките, така да да бидам првиот Македонец во формула е нешто воодушевувачки за мене. Јас сакам да ја придонесам на Македонија резултати, но исто така и да покажам што може еден Македонец да направи од дома, не некој што не возел картинг или било какви трки пред Твинго Купот и формулата. Така да ја представувам Македонија ми значи многу и секогаш ќе го правам тоа. Мојот најголем успех е победата на Формула 4 Академијата во 2025 година во март, но исто така и победата на Формула Стар, која ми овозможи првите трки мои во кариерата да ги возам во Твинго Купот, но победата во Формула 4 Академијата го овозможи мојот сон да возам формула и потоа добив награда Lookie Award, кој е значаен бидејќи тој го добив поради мојот прогрес, но исто така и мојот потенцијал за 2025 година. Јас го молев да ми купи картинг, уште од многу мала возраст, од 5 години, но тој не ми даваше тогаш и ми купи симулатор на 13 години. И таму му покажав јас него дека стварно можам да возам и на 16 години тој ми ја уплати првата трка да ја возам во живо во Европскиот Твинго Куп, каде што се покажав доста и потоа победив две академии кои ми овозможија да возам Европски Твинго Куп во 2025 година, но исто така и Формула 4 во 2026. Секој ден имам тренинг, еден до два тренинга со мојот личен тренер, трчам плюс кардио, потоа возам на симулатор, но исто така и зборам со мојот ментор кој ме спрема пред секоја трка и заедно ги учиме стазите, но исто така и работам со доста инженери кои ми помагаат за да ја совладам патеката пред самиот тркачки викенд. За жал имаме доста препреки, немаме патека и немам можности тука да тренирам, освен на мојот симулатор, но тоа не ме спречува мене да одам и да победам. Јас одам често во Чешка, сега ќе одам за Англија за да тренирам, за да учам. Мојата цел нема да биде спречена бидејќи немаме можности, но јас давам сѐ од себе да го извадам максимумот од сам себе и да стигнам до Формула 1 или да стигнам до Ле Ман.